Во финална фаза е проектот за реставрација и конзервација на фреско-живописот и архитектурата на манастирот Пресвета Богородица Елеуса во село Вељуса. Од Завод и Музеј Струмица информираат дека досега е завршена успешна конзервација на фреско-живописот и мозаикот од страна на конзерваторите мајстори Никола Кекеновски, Богдан Таневски и Томе Филов. Екипата на ТВ Канал ВИС го документираше процесот на конзервација на фреско-живописот. Секој дело е предизвика, поготово овдека е 11 век, кој е многу добро, овај, сочуван и е во добра, овај, форма. Ретуширањето е многу голем предизвик за да достигне автентичноста на оригиналот. Конкретно, тука е Богородица, која е ретуширана, завршена е веќе. Од другиве партии се од 19 век, што се гледа. Тие не се ретуширани, по предлог на комисиски нашите колеги, овај, ќе одиме нешто да се остави да се презентира од 19 век, како доказ кој е во лоша состојба, а другиот останатиот дел од 19 век ќе се покрие. Манастирот Пресвета Богородица Елеуса во Вељуса е значаен и монументален објект. Колку е насушна потребата за да се интервенира во овој споменик на културата, кој што е своевидно архитектонско чудо, во светски рамки и сведочи за архитектурата и уметноста која што се негувала во 11 век и е единствен од тој тип во нашата држава. Проектот се реализира преку Фондот на Соединетите Американски Држави. Со своето архитектонско обликување, изворно сочувано до денес, манастирот ги презентира високите дострели на византиската сакрална архитектура и уметност на македонска територија во средниот век. По своето архитектонско решение, црквата е единствена градба во Македонија од 11 век.